Штипското основно училиште „Гоце Делчев“ ќе воведува кабинетска настава. Ќе се опремуваат кабинети по математика, физика, хемија, биологија и други предмети. Станува збор за проект вреден околу 7000 евра, од кои 5000 евра се грант од германската амбасада. Она што моравме ние како училиште да го направиме за да дојде до реализација на овој проект, да вложиме сопствени средства преку кои ќе ги адаптираме просториите за кабинетска настава и сето тоа ни чинеше околу 120.000 денари. Го направивме така, се направи увид од страна на германската амбасада и вчера успешно беше финализирано со потпишување на овој договор. Со опремувањето на кабинетите ќе се почне експресно и целиот процес треба да заврши до 31 август, односно до стартот на новата учебна година. Училиштето „Гоце Делчев“ е едно од петте основни училишта во општина Штип. Во него учат 715 ученици, од кои над 600 се во централното училиште, а останатите се во подрачните училишта во Три Чешми и Шашаварлија.